Тутуно производителите и нивните повереници да ги блокираат откупните пунктови доколку и следната недела продолжи нереалната проценка на тутунот, повикаа од Сојузот на земјоделски друженија откако деновиве производителите се пожалија на ниски откупни цени за предадениот род. Компаниите кои го почнаа откупот во просек исплаќаат од 120 до 140 денари за килограм, а производителите велат дека реалната цена изнесува од 180 до 200 денари. Понеделник и вторник, секаде каде што се предава тутун, доколку има нереална проценка, му се зема тутуну класа подолу да се блокираат откупните центри, на самото место вагите да бидат блокирани, да се извести Министерството, да се извести Инспекторато, и министерот најаве дека и тој лично ќе појди на одредени ваги да види како е проблемо, за да се реши ситуацијава. Откупувачите се правдале дека тутунот е со послаб квалитет. Производителите пак тврдат дека цените се далеку под реалните и не можат да ги подмират ниту основните трошоци. Годинава можно е со мала нијанса да е послаб од другите години, ама не онолку колку што ја кажуваат овие откупните предпријатија дека е многу слаб тутунот, па морале така да откупуваат. Јас мислам дека не е точно тоа, привидејќи можно е слаб тутун да имаме во долните берби, кај што и онака тие не го плаќаат убаво, но ги уверувам сите дека квалитетниот тутун, горните берби, си суши убаво затоа што беше и годинава сушна на крајот. Не може да обстанат луѓето. Во тие трошкови се многу поголеми него ова цена што е. Поготово оние со аргати што го работат, исклучиво само за аргати, му останува ништо друго. Во вчерашната средба со тутунопроизводителите и откупувачите, министерот за земјоделство Аријанит Ходжа рече дека дел од проблемите се должат на ковид кризата, очекува до крајот на откупот состојбата да се стабилизира. Најавува засилени инспекциски контроли, а се размислува за укинување на четвртата класа за да се зголеми просечната цена на тутунот. До сега се откупени 260 од вкупно 23.000 тони тутун, колку што тежи годинешната реколта. Само 4 од вкупно 10 компании ги отвориле откупните пунктови, а крајен рок е 15. декември. Тутунарите велат дека доколку не се надминат проблемите со ниските откупни цени, ќе излезат на протести.